Наш денешен гостин тука во студиото е професорот Методи Чепреганов. Можам слободно да кажам наш драг гостин на телевизија 24. Не толку чест, можеби колку што би сакале, но ете, кога се има можност, правиме што можеме, нели? За самиот почеток на разговорот сакам да кажам дека професорот Чепреганов, за оние значи кои не знаат, можеби, ако се веројатно ретки, има издадено 39 монографии, 5 на француски, една на бугарски, другите на македонски. Во последните 2 месеци професор Чепреганов издава 3 нови научни дела, за кои ве викнавме да зборуваме денеска. Професоре, зашто се работи? Можете ли да не кажете? Прво благодарам за поканата. Кажавте, работа и работа. Значи, животот определува на еден човек е работа. Многу накратко. Тоа се 3 големи. Едната е многу голема монографија, другите 2 се помали. Едната е посветена на така наречени симптоматски епилепсии, има околу 300 страни. Многу стручна за сите фактори, еден збор, сите фактори кои можат да родат епилептичен напад во мозокот. Втората е исто така за епилепсиите, се вика кортикални малформации и факоматози. Посветена е пред се на сите идни родилки во превентивна смисла, како и на кој начин да ја организираат бременоста, за да нема последици после. Многу потребна работа, бидејќи, да не травматизирам, огромен дел од епилепсиите покасно се резултат на добро мониторирана бременост, на перинатално некакви компликации и постнатално што може да се деси. Тоа се 3 периоди кои се многу битни. И трета книга е, да кажам дека првите 2 книги се со професор Жан Лидитман, едно големо име од светски ранг од Франција, с кого ние промовиравме лани енциклопедијата, тој е редакторот, и доцент Татјана Чанговска, и оваа другата книга на кортикални малформации, исто тие сме тројците автори. Трета книга е малку надвор од епилептологијата, таа се вика Агресија, моќта на човечкиот деструктивен нагон. Една реченица, можеме да кажем. Да. Ако на мајката Земја планета, јас се многу бавам со таа проблематика, има 3 екологии главни. Едната викаме енвироментална, загубување на вода, воздух, почва. Втората се вика нутрициона, тоа се ЖМО, генетски модифицираните организми. Третата е, велат, најважната, секојдневна, во секој миг, во секое место кај што се наоѓате. Тоа е екологија на духот. Тоа се интерперсоналните односи меѓу луѓето. Во кој агресијата е еден од главните експоненти на една личност која, у завршниот збор, али сакам тоа да го објаснам, е несозреана. Значи, агресијата е секојдневие. Секаде, на секого, во секоја земја, на мајката Земја, планета. Некаде повеќе, некаде помалку. И сега одмah ќе ме прашате зошто. 2 реченици. Ние имаме 3 профили постојат, така да речем, во сите книги кои зборуваат за таа проблематика. Едниот профил е така да речем личен профил, психопрофил. Матурација, зрење, значи тоа е процес, секој од нас го тој одигрува, го одглумува, го одживува во животот за да стане матурирана или нематурирана личност. Вториот профил е секоја нација има свој профил. Можем да зборам многу за тоа, ама и третиот е цивилизацијскиот. Исто така, многу важен проблем. Ние ќе збориме сега само за матурацијата на личниот психопрофил. Зошто? Затоа што јас, кога сум во контакт со некој во интерперсонален однос, јас покажувам или не покажувам агресија. 2 реченици. Личниот профил на секого од нас е процес во кој ние созреваме. Тоа сме го опишале тука, не кажав дека оваа книга е со Тодора Костовска, интернационален учител на Art of Living. Добар соработник, што напишавме 4 книги за таа проблематика. Што значи тоа? Значи, ние се раѓаме. Има 6 елементи кои прават личност. Мене, тебе, сите на мајката Земја планета. Првиот елемент е психофизичката обдареност. Тоа е таа така наречена рационална интелигенција. Она што не го дава мајката природа, инстинктивно најголемски дел. Не ме замара.
Не сме сите исти, нашата способност што ни дава мајката природа е различна. Што ќе аквирираме, што ќе инкорпорираме, што ќе ставиме во нас, зависи од другите 5 фактори. Кои си? На прво место воспитание. Најважно. Мајка, татко, браќа, сестри, родители, средина, школа, држава и така. Тоа веројатно објаснува многу негативни појави, ќе зборуваме. Апсолутно, само да ги кажам, па после вие ќе ме прашате. Вториот е многу битен, најбитен е едукацијата, образованието. Што вие во земјата кај што се родиле добивате како образование? Образовните установи и така натаму, нивниот ниво, да не зборам. Третиот, четвртиот, петиот и шестиот фактор се инкорпорација на шлагот на една личност. Социјални норми, етички норми, морални норми и да не ги забравяме религиозните. Без разлика на која религија припаѓате. Ама сите тие имаат инкорпорирано во нас многу. Бидејќи архетиповите во цивилизацијскиот ментум и во колективното ја се на фундаментот на религијата. Друго прашање за кој можеме да збориме. Значи, дојдовме до тоа дали сме созреани во сите овие 6 фактори кои кажав или не, затоа што личност е конгломерат од 8 психички функции, 7 под плаштот на нашата свест. Како вие ќе ги исхармонизирате, зависи од тоа како сте го и каде сте го живеале вашиот живот. И од тоа сега имаме зрела личност и незрела. Личност која се е агресија, за нас во невронауката е секогаш личност со интелектуална немоќ, незрела, се е омраз, злоба, завист, љубомора, параноја, нарцисоидност и така натаму и така натаму. Да, професор, сите негативни особини. Ајде сега да се обидеме ова да го компарираме, да го преточиме во нашето секојдневие. Секаде е во светот. Секаде во светот, Невронауката не е само за Македонија, таа е за цел свет. Да, добро, ние зборуваме. Али има фактори каде некаде кои предоминираат, некаде ги нема. Да. Зборуваме за нас. Ја би ве прашал за едни-две појави на агресија. Една е малку можеби поопшта, една понасочена. Ајде малку за поопштата прво. Значи, сведоци сме дека граѓаните се најелектризирани кога се зборува за политички теми, за политика, за партии, за внатрешни односи, за меѓународни односи, за меѓуетнички односи, за меѓуверски односи, за економија, за се. Но гледаме дека особено еве од овие емисии кои ги имаме и ние, телевизија 24, оние директни вклучувања каде се слушаат, тоа навистина може да се опише како една класична агресија, едно агресивно однесување. Значи, масовна агресија. Масовна. Значи, не ги искажуваат луѓето... Масовна агресија. Кохезија на маса која има агресија. И слушам. Да. Значи, не ги искажуваат луѓето ставовите мирно, сталожено, туку без причина, повод, без некоја директна интервенција од страна на некој, настапуваат веднаш агресивно. Ете, кажете на околу тоа појава. Одлично прашање, ми треба многу време, а ќе гледам да ја симплифицирам и да ја многу кратко кажам работа. Прво реков дека постои личен профил, психопрофил, зрел или незрел. Во Македонија, честно исклучоци, ценам дека на едукативен план сме многу закажале, не само сега, во сите столетија наназад, да не кажам векови. Тоа има огромна реперкусија во менталниот склоп на мојот македонец. Затоа што ако му фали образование, неговиот интелектуален квант, па ќе речем исклучи чест. Значи, неговиот интелектуален квантум размислува на друг начин. Затоа што реков преска, постои поред личниот психопрофил и психопрофил на една нација. Секоја нација во светот, вклучувајќи и македонската, има свој психопрофил. Што значи психопрофил на една нација? Начинот како таа нација размислува, како таа нација твори, како таа нација е креативна, колку е креативна или колку е само уништувачка.
за моите 60 години пракса сум дошол и сум напишал тоа. За жал, голем дел од мојот народ има заробен мозок во минатото. Таа заробеност не му дава да ја гледа иднината. Тоа е едниот фактор кој е многу опасен. Вториот фактор е огромното влијание екзистенцијално, кое не е решено и голем дел од нашиот народ живее во некаква сиромаштија која е на граница. Третиот фактор, заробеноста во некои партиски или други води, доведува до еден феноменален проблем кој се вика ерозија на интелектуалната вредност. Затоа што ние сме народ кој обезвреднува се што е вредно во името на нешто што нема никаква вредност. Дали ме разберете? Се голем проблем. Да. И доаѓаме до начинот на размислување на народот. Мојот народ, огромен дел од мојот народ, размислува параноидно интерпретативно. Што значи тоа? Јас сум најдобар, сите други се лоши. Се што се дешава во нашето секојдневие денеска е во тој контекст. Сите се пак ќе речеме мислуци. Сите се лоши и ние сме најдобри. Јас можеби тука е фалинката. И сега невронауката дава одговор. И тој одговор е во интелектуалниот квантум. Ќе видам уште една реченица сакам да кажам. Во нас целото моje дејание сега што зборам, вие што зборите, што се представувате, го прават две структури во нашиот организам. Една се вика емотивен мозок, амигдалата, која тежи 7 обои со психоемотивни напливи, а другиот дел е префронталниот лобус, кој е стожерот, диригентот, кочничарот на тоа што треба и што не треба да го кажете. Ама, тука лежи фалинката на мојот народ. Ама, што ќе направи префронталниот лобус зависи од тоа што сме ставиле во него. Колку сме го надградиле, колку сме го менталниот склоп збогатиле да може да контролира све. И сега, ако мојата амигдала сака да ја бидам хистероиден, мојот фронтален лобус вели стоп, ова не сме да го кажеш. Затоа што кој ќе разговара со некој, вие одма ќе го препознаете. Само хистероидна амигдала го преплавува префронталниот лобус. Јас сум агресивен, јас сум параноиден, јас сум насилник и така натаму и така натаму. И сега се враќам на едно прашање што мислам дека ќе погоди некој, али сум слободумен. Мас медиумите се еден од главниот стресоген фактор за насилство. Зошто? Затоа што на секоја телевизија се ставаат осилни теми, го силат народот да се искажува, а старите филозофи рекле, ако гори огнот, гледате да го изгасите, не да го воспалите. Значи, има многу елементи на вашиот одговор, а сте апсолутно во право, главниот креатор на нашиот живот, за жалост, е насилството. Добро, а не смирението. Јас да ве прекинам, почнавте да не критикувате, одма не, вака не, да ве скренам. Не, тоа е вистина. Мала шега, да. Не вас. Да, потполно ве разбирам. Мислам, толку ја го образложивте одговорот, го разглобивте на компоненти, така да мислам дека е прилично јасно. Професоре, што е со она имавме пред неколку дена повторно немил настан, убиство на малолетници со ладно оружје, претходно имало најверојатно и физичка пресметка. Значи, уште еден во низата на такви немили настани, тоа е таа малолетничка, не се малолетници, но агресија, адолесцентска или не знам во која категорија спаѓа. Значи, како влијае општеството врз тие млади луѓе? Дали сепак, значи, и не само родителите, туку и дека околината, дека и државата и сето она што се случува влијае? Комплекс во одговорот. Зошто? Затоа што ако моето воспитание дома ми налага да јас излезам надвор и да носам пиштол или нож за самоодбрана, го обрав бостанот. Вие од мене не очекувате, јас сум насилник. Јас сум човек кој има психопатски структурирани особини. Затоа што од дома сум научен, не знам, да тој случај поединости, дека ја треба да носам нож за да се заштитам. И кога ќе ме некој напади, ја го отварам и го бодам. Значи, тоа е комплекс еден во кој
воспитанието и образованието е носат. И инкорпорацията на овие норми кои што ги кажав. Че тоа е комплекс на друштвото. Ние ги спремаме нашите луѓе за насилство. И аз пак ќе ве критикувам. Не видов телевизија. Ја во Франција не сретнав емисија ваква глас на народот и сите зборат, се и се што. Не. Има дебатни емисии во кои учествуваат многу зрели луѓе. Луѓе кои знаат. И луѓе кои не лажат и кои не манипулираат. Кај нас е 90% лага и манипулација. Зошто? Затоа што тие немаат заробен мозок. Тие слободумни луѓе, ама паметни луѓе. Го знаат проблемот и го образложува и ми дава совет на мене како јас да се однесувам. Кај нас такви совети нема. Ние ги децата учиме на насилство. Да излегува, да се тепат и така така. Тоа е глефалинка во образовниот систем за мене. Да. Тоа е голем комплекс на кој сега оваа книга има за тоа за цел. Значи образовни емисии во кои ќе го учам народот како да се однесува, како да се воспитува, да учи, да работи, да твори, да креира и така натаму и така натаму, да размислува, ама перспективно, не во минатото. Да, ајде да зборуваме за уште една појава, значи не за агресија, туку вие ќе ме поправите дали е тоа депресија, ќе кажете. Ја би ја опишал онака лаички како депресија. Професоре, тоа е константно, нешто не е ново, не е од сега, значи тоа не се повторува, дека граѓаните повторно и повторно се разочаруваат од овој, од оној, без разлика дали се политички партии, дали се компании, дали се меѓународна заедница, дали е дома, дали е таму, дали е надвор. Еве конкретно, еве сега најново, најактуелно е она што се случува околу СЈ, околу барањето право и правда, што многу луѓе со право сака. И сега повторно едно масовно разочарување од сите тие процеси што се случуваат. Нема да зборуваме за нив конкретно, зборуваме за самата појава, нели? Постои ли такво нешто како, еве, ја повторно лајачки би го нарекол, масовна депресија? Значи, не сум политичар и не сакам да се бавам со политички проблеми. Меѓутоа, од името на неуронауката, за ова имам многу лесен одговор. Стресогените, пролонгирани состојби, кои се случуваат во едно друштво, во едно општество, имаат огромно влијание врз секој ментален склоп на секого, секаде во светот. Што се дешава? Која една таква, се што правите е несигурност во моето постојање, во мојата екзистенција. Тоа е она што го боли македонскиот народ. Он е несигурен. Он не знае што го чека утре. Што ќе биде, како ќе биде. Тоа е екзистенцијален проблем многу голем. Не е моја, ја да зборам ни за политика, ни за право, ни за така и така. Сега, тој пролонгиран стресоген фактор, кој трае со години, влегува во нас и прави 3 катастрофални пореметувања. Револуција на хормоните, да не ме замарам, невромедиатори и невромодулатори. И што се дешава? Ние постепено сме нон-стоп во една стресогена, психогена, анксиозно-депресивна слика. Све ни е дешперантно, све ни е инфаусно, немаме волја, немаме желба, затоа што гледаме дека се што се случува оди во тој правец. Дали мислите? Тоа е една масовна стресогена екзогена состојба. Никој не размислува за тоа. Никој не консултира да види ако сум ја политичар од голем ранг, морам да го гледам општествено-социјалниот мотив и дел на мојот народ. Кое, што е, каде и каде се движи. Ова е најопасниот дел, бидејќи го плаќа народ со што? Со психосоматски болести. Има да мисли дека се случајни карциномите, срцеви удари и така натаму. Тоа е све резултат на една пролонгирана стресогена состојба. Тоа сме го опишале овде. И во сите 4 книги, една се вика стресотинија, да не ги промовирам, друга се вика стресна сонница, анксиозна депресија. Тоа се 3, рековте депресија, тоа се 3 кардинални симптоми по 30% на мајка да земја планета. Знаете ли дека ако има 7,5 милиарди, над 2 милиарди во овој момент страдат од тие 3 симптоми. Се пијат
Американците направиле cost-benefit, огромни количини лекови и профитираат фармакоиндустриите. Огромен проблем и ја поголивте сршта. Значи, треба да се обмислува прво воспитание, второ образование. А и економскиот дел кој е многу битен за подигање на менталниот склоп и на сигурноста на секој граѓанин, не само Македонија, у цел свет. Да. Професоре, ви благодарам за ова гостување. Уште сакав. Да. Точно таа сиромашија на ниво на светот прави еден огромен проблем што го викаме ирационалност на војните. Има многу војни поради сиромаштво.